вода за да извршиме увид. Премиерот Оливер Спасовски очекува градинките да се отворат навремено кога ќе биде завршен комплетно скринингот и кога ќе почувствува дека и децата и вработените во градинките ќе бидат безбедни. Тој информира дека вчера од Министерството за здравство бил известен оти уште некој ден ќе заврши целосниот скрининг на сите вработени во градинките, пошто најави дека ќе разговара прво со Комисијата за заразни болести, а потоа и со владата за денот на отворањето на градинките. Ситуацијата со ковид-19 е непредвидлива секаде, не само кај нас. Зависно од тоа како ние се однесуваме, можеме да ја имаме предвидливоста пред нас, а одговорноста на секој еден човек, одржувањето дистанца, носењето заштитна опрема, ќе придонесе за подобрување на состојбата со ковид-19, изјави премиерот Спасовски, кој што со своите колеги денеска направија увид во градежните работи на нова енергетски ефикасна градинка во Драчево, општина Киселавода. Спасовски апелираше до граѓаните сите работи што ги предлага комисијата, а како одлуки ги носи владата, да бидат испочитувани.